Платите се топата, трошоците растат. Граѓаните се потешко ги поминуваат месеците. Велат при секое влегување во продавница најдуваат на нови повисоки цени. Она што го заработуваат е доволно само за да купат храна и да платат сметки. За друго не им останува. Стигаат ли месечните примања? Како? Не. Не, ни пола не стига. Да, да, скапо е. Па мислам драстично е зголемено. Се е горе-доле зголемено, може дупло поише од минатата година. Така да и не стигаат баш месечниве примања многу-многу. 7000 за цел месец. Толку имам. Другото се е трошкови. Дека трошоците се зголемени покажи и пресметката на ССМ, според која на едно 4-члено семејство за да ги обезбеди основните потреби во месецот, му се потребни околу 40.000 денари. И статистика измери нов рекорд на инфлацијата од 14,5% во јуни. Од бизнис секторот не се сигурни што во овој момент би требало да се преземе, затоа што ситуацијата е неизвестна, но сметаа дека мерките кои ги воведува Народната банка за намалување на притисокот врз цените не се доволни. Не знам во овој момент што може да преземе. Затоа што работите не се преземаат кога ќе тргне инфлацијата, вака работите се преземаат пред да тргне. Јас и понатак имам доверба дека она ќе направи све што е во нејзина моќ. Меѓутоа, уште еднаш ќе повторам дека состојбите се такви да нема субјект во меѓународниот фактор и на европско и на регионално ниво, па чак и кај нас, кој што може нешто да предвиди во овој момент. Според статистиката, кај храната најголемо поскапување за една година е забележано кај маслото од 50%, потоа следи лебот, месото, млекото, јајцата, сирењето. Драстично поскапување има и кај енергенсите и кај транспортот. Дел од експертите веќе посочија дека ограничените маржи не се доволни и дека се потребни и нови мерки за ублажување на проблемите. Од владата посочија дека ќе се разгледува опцијата да се прошири листата, а помошта па која ја најавија ќе биде само за најранливите категории.